Општина Кочани започна со градежните активности на една од општинските згради на Пониква, која ќе работи како туристички информативен центар Пониква. Проектот општината го доби преку Источниот плански регион, а финансиран од Програмата за зачувување на природата во Македонија од Швајцарската агенција за развој и соработка. Главната цел на туристичкиот информативен центар е да нуди што поголема достапност на информации за локалитетот и за спортско-рекреативниот центар Пониква, но и да промовира зачувана и унапредена животна средина, одржливо користење на енергијата, развој на селективни видови туризам, како и да ги зајакнува институционалните и човечките капацитети за развој на туризмот, истакна градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски. Градежните работи на општинската зграда, што ќе функционира како туристички информативен центар, се веќе започнати. Според градоначалникот Димитровски, ќе се вложат 3 милиони и 200 илјади денари за реконструкција на објектот, а околу 2 милиони денари за опремување и дворно уредување. Во туристичкиот центар на Пониква ќе има видиковци, двогледи и други инструменти за наблюдување на околината. Се очекува комплетното завршување на објектот да биде готово за еден месец, кога се очекува и промоција на истиот.